Украдени се 40-тина парчиња златен и сребрен накит од куќа во долнореканското село Присојница во собственост на 60-годишен жител на селото. Според неговото кажување, кражбата се случила во периодот помеѓу 7 и 8 овој месец, кога непознати провалиле во куќата и направиле штета од околу 300.000 денари. Извршен е увид со учество на екипа од полициската станица Гостивар, подигнати се траги за вештачење и се преземаат активности за откривање на сторителите, информираат од секторот за внатрешни работи Тетово.